Зголемувањето на цените ги спразни рафтовите со овошје и зеленчук во маркетите. Доматите, пипирките, краставиците и бананите од денеска може да се најдат само на пазарите. Таму пак овошје и зеленчук има, цени на картонче на тезгата нема. Граѓаните револтирани, велат цените се до плафон. Ми е страв да влезам во маркет. Не сум влегол во маркет да купам три работи да не ме кошта минимум 500-600 дена. Разбирате? На пазарите? Пазарите веќе ќе одбереш што имаш да купиш, колку пари имаш, ќе го тоа ќе купиш. Ако немаш, немаш, готово. Да се уплашиш кога ќе одиш на пазар или продавница некаде. Што да кажам друго? Треба да се или платите качи, пензиите треба да се качат уште. Да може човек да живее, да ти е страв. Се покушаш нешто да купиш. Ова сезона ниту се пластика, ова е стиропор. Во вештачка. Дали се скапи? Па еви кога сме воек на празници, пред празници. Се скапи, него се е скапо. Се е скапо. Се е скапо, али кој што има пари, ке си купи. Сликата на пазарите ширум земјава е иста. Може да се најде овошје и зеленчук, но со непозната сума. Пазарджиите за Телма вела дека владата освен со граѓаните си поигрува и со нив, а не им се исплаќа да продаваат по замрзнувањето на цените. И во Тетово, и граѓаните, и пазарджиите револтирани. Владата си игра играчки. Де ги качуе, де ги семи. Никој цена не ти каже овде, нема никој цена. Кај ќе прашаш да колку е, тога ќе ти каже цена. Све е скупо. Све е скупо. За пензиите наши нема ништо да се купи. За нигде викам, се е скапо викам. 100-200 денара пипере. 130 патиџаре. За нигде. Во ек на празници граѓаните брзаат да купат овошје и зеленчук за да е наполнат великденската трпеза, а инспекторите на теран прават проверки дали има производи на рафтовите и колку од трговците се придружуваат до цените. Од понеделник до денес извршени над 300 надзори врз трговците на мало. Кај одредени правни субјекти се констатирани прекршувања на одлуката, за што се издадени прекршачни платни налози. И секаде каде што ќе се утврди непочитување на одлуките, истите ќе бидат казнети согласно законските прописи. Владата донесе одлука да ги зголеми замрзнатите цени на доматите за 95 денари, а исто толку ќе чинат и свежите краставици. Кромидот за 70 денари, а гравот ќе чини 95 денари. Бананите 75, а портокалите и лимоните по 60 денари. За 75 денари ќе може да се купат кило мандарини, а нешто над 100 денари ќе чинат пипирките и леќата. Откако инспекцијата откри фалсификувани фактури за увоз на зеленчук и овошје со намалување на цени за да се намала давачките кон државата, увозниците мора да почнат да работат со легални увозни цени. Поради тоа, увозната цена во пресметките на владата скокна за 30% и ги зголеми замрзнатите цени. Контролата на 20-та најголеми увозници е во тек, изјави Ковачевски, кој тврди дека државата ќе носи мерки за непречено снабдување по соодветни цени без да го нарушат пазарот. А на зелените пазари токму цената ја нема.